Господине Долек, многу реакции се кренаа во јавноста во однос на законот за трговија на зелените пазари и пред неколку дена исто и од Стопанската комора побара да се одложи примената на овој закон. Вие сте во однос на законот да почне да се применува од јануари 2019 година. Кои се вашите аргументи дека овој закон е добар закон за пазарџиите? Што се однесува до законот, законот е фантастичен. Не да е добар, него е прекрасен закон. Многу е лесно применлив. Имајќи во предвид структурата на луѓето што работат по зелените пазари. Втора работа е многу ефтин во споредба со фискализацијата. Стигнува негде до 30% од давачките во однос на законот за регистрација на фирма во преку централен регистар и фискализација. Мислам дека ово што се случува последните денови прво е несватливо за нас што се случува. Меѓутоа сигурно сум сигурен и убеден дека не е во контекст на ово што се случува со зелените пазари во државата. Мора да има некоја друга позадина ова иницијатива, меѓутоа нас тоа не е важно апсолутно, затоа што ова борба, ова иницијатива за донесување на ваков закон не е денешен, не е вчерашен. Тачно од 2005 година ми ја работиме на овој закон. Кога изразивме несогласување со намерата на власта тогаш да ги фискализира зелените пазари, имајќи во предвид дека пазарџиите ем знаеле, ем сакале да влезат во рамките на системот, меѓутоа не на ваков начин, затоа што пазарите беа маргинализирани од самостојувањето на Македонија, па до ден денеска, до донесувањето на овој закон. И тогаш ми излеговме со наш предлог, со наши барања, значи нема да се фискализираме. Меѓутоа, пошто имаме намера да влеземе во системот, да го решиме статусот еднаш за секогаш на тие луѓе, што остана на таков начин не по нивна вина, него по вина на системот. И ова борба трае од 2005 година, денеска сме скоро 2019, значи 13-14 години се убедуваме со властите, со нашите аргументи кои беа цврсти и убедливи. И на крај, вие сите знаете, и граѓаните, и медиумите, со одлука на влада во 2008 година беше одложена фискализацијата и све што носи фискализацијата, значи регистрација на фирма преку централен регистар, плаќањето на придонесите на пошален начин, наместо фирма да се има лиценца, тоа што е предмет на разговори денеска и на овие други работи. Меѓутоа, од 2008 година до ден денеска, уште тогаш имаше предлог на закон сличен на овој што го имаме денеска. Од за нас непознати причини, него и го држеше законот во фиока и не го донесе законот. Благодарение на Бога прво и на овие луѓе која сфатија проблематиката и сериозно се пристапија кон тоа да се реши овој проблем, законот беше донесен на 18 јануари 2018 година. Во Службен весник е излезен 26 јануари 2018 година. Значи, ако е намерата искрена во овој дел, ако навистина некој сака да го реши проблемот, поготово од некои институции што апсолутно не ги познават ни пазарите, ни пазарџиите, и никогаш не го кренали гласот за подобрување на условите и за да им се укаже на властите за маката што ја трпат тие луѓе секој ден и така натака. Втората работа што е испуштена тука е затоа што подзаконските акти се донесени во август. Значи, прво имало време од 26 јануари до август да се интервенира. Вториот период е до донесувањето на подзаконските акти. Трета работа е од август до сега, има колку месеци се поминати, и се кјутеше. Сега одеднаш стана сите душегрижници за пазарџиите. Многу луѓе се појавија, ко божем се грижат за состојбата на пазарџиите, а 30 години глас не им се слушаше нигде.
И тоа ми ни дава да нас дознање дека тука не се крие нешто друго, не е намерата искрена, а кој е нивната намера, тоа најверојатно не треба да ги прашате. Значи, законот е донесен, имаше муабети дека пазарджиите не се подготвени, да, пазарджиите се подготвени, комората која го доби овластувањето од државата за да ги спроведе овие работи е подготвена. Значи, испаѓа, не се подготвени само организаторите на пазарите затоа што некој намерно ги обструира. Значи, законот вели вака. Прво се издава лиценца на корисникот на тезга, после се склучува договор со организаторот на пазарите. Према тоа, ние и преку медиумите, и преку директните контакти, и преку ЗЕЛС сме ги информирале сите организатори на пазари дека треба да достава список со лица кои поседуваат тези, со број на тезгаджии и број на тезги со кои они стопанисуваат низ државата. Го спомнувам ЗЕЛ за тоа што надвор од Скопје сите пазари се комунални општински организации, значи општините стопанисуваат со пазарите, со исклучок на Скопје каде што имаме приватна фирма која стопанисува со пазарите, тоа е Скопски пазар, тоа го знаеме сите. И до ден денеска ни еден пазар уште не ни има доставено список за тезгаджиите и тезгите со кои стопанисуваат во пазарите. Меѓутоа, јас мислам дека нема потреба да се одложува законот, затоа што со страшни маки стигнавме до овој ден, кај што сме денеска, и ние искрено се плашиме дека ако се даде дополнителен рок, некој ќе се даде можност на некои негативни и лошомислички структури да ја растурат работата на ово што сме го постигнале до денеска, и ама нема причина апсолутно да се одложува, затоа што све е подготвено, све е средено. Овој закон не го донесол никој на своја глава. Овој закон е донесен во тесна соработка со сите пазарджии во Македонија. Дента кога бевме во влада 2008 година, имавме 35 представници на пазари низ Македонија. Значи, овие 4 точки основни што го прават овој закон се добро смислени, добро разработени и заеднички прифатливи за сите. Меѓутоа се работи за еден подолг период. Сега може некој да искаже незадоволство по пазарите во државата, затоа што може би тие луѓе што тогаш учествувале во правењето на во изградбата на тие 4 точки, во смислувањето на тие 4 барања, може би луѓето не се више по пазарите, затоа што имаме турбуленции по пазарите. Ја знам неколку мина што не се тука више, се во странство. Од пазарот во Прилеп, од пазарот во Штип, од пазарот во Битола. Ги знам луѓето кои учествувале тогаш, меѓутоа денеска ги нема по пазарите, искочи нашол негде подобро, си отишол и тоа е нормална работа во држава. А вистината е таа. Има стенограми, има луѓе живи кои се, значи 35 представници од поголемите пазари во државата. Сме биле на седница на влада каде што беше донесена таа одлука за одложување на фискализација до влез на Македонија во Европска Унија, и тука беше задолжено Министерството за економија да прави закон, заснован врз овие 4 наши главни барања. Уште тогаш, на предлог на Министерството за економија, која го правеше законот, еве тука беше и презентирањето во нашите простории, тогашниот министер за економија ни предложи да ние регистрираме комора на трговци што ќе ги застапува зелените пазари во Македонија. За да државата, пошто немаше други комори тогаш, значи првата комора која е регистрирана за ова цел е нашата. Ние уште тогаш почнавме процедура за регистрација и 2012 година веќе ние имавме регистрирана комора на трговци која ги застапува пазарджиите во Република Македонија. Таа една комора што се појави, таа комора, не знам како се викаше, е регистрирана после донесувањето на законот за зелени пазари. Значи пред 3-4 месеци, 5-6 нека е. Али важно после донесувањето на законот. Сека преку медиумите слушам дека се појавила уште една комора. Која е таа? Апсолутно немам сознание за што се работи. Меѓутоа, тоа е вистината, значи ние сме подготвени, сите тие документи, лиценци, регистри што ги наметнува, што не задолжува законот со подзаконските акти се дадени на штампање, на печатење, се работи на тоа, за 2-3 дена ќе ги имаме и тие,
и ние сме тотално спремни и комплетирани за отпочнување на издавање на лиценции. Така, рековте дека вие ќе ги издавате лиценциите. Коментарите се дека нема предуслови за да стартува законот од 1 јануари, дека со лиценциите, дека нема да имаат лиценци продавачите на ТСГ од 1 јануари. Вие велите дека сте подготвени, значи како ќе оди процедурата за издавање на лиценци, дали ќе се плаќаат, колку ќе чини тоа? Да, се плаќа лиценцата, уште на почеток, значи пак се враќам назад, уште на почеток е договорено за лиценцата да трае година дена. Значи секоја година се обновува. Зашто сме го направиле тоа, можам да ви објаснам. Значи имајќи го предвид дека има големи движења по пазарите. Има луѓе кои работат 6 месеци па се одат, има луѓе кои работи година и пол па се одимаа. За да не биде како во централен регистар кога ќе извадиш фирма, па да одиш да ја затвориш, после тек тогаш настануваат проблемите. Значи си платил ова, не си платил оно, треба толку пари вамо, толку пари тамо. Со лиценцата, со самиот факт што мада со законот е предвидено, значи човек кој сака да ја откаже веќе тезгата, треба да има има документ со подзаконски акт одреден, значи од јавница, од јавување од пазарот. Меѓутоа и да не го направи тоа пазарджијата, со самиот факт што нема да дојде следната година да ја обнови лиценцата, по автоматизам се брише од регистерот на пазарджија во Македонија. Зашто ние сме задолжени и регистер на тезгаджија да водиме на цела територија на Република Македонија. Значи, секој еден тезгаджија, дали е земјоделец, дали од било која, по било кој основ да ја обавува дејноста по пазарите, мора да биде заведен кај нас во регистерот што ќе води и тој регистер ќе биде достапен за сите институции на системот кои што ќе имат потреба од такви податоци што се случува по пазарите во државата. И втората причина е што например, првата причина беше тоа за ако не продолжува да работи повеќе по пазарите и втората причина е што нема никакво задолжување после тоа он веќе према ни према комората, ни према државата, ни према никој. И затоа е беше однесена одлука заедно со пазаржиите, ово го потенцира. Затоа што пак назначувам, значи пак кажувам, ако вие денеска излезете и ги прашувате пазаржиите, еден добар дел од нив изидал заборавил зашто се работи за долго време. Се работи за 14-15 години период кој се бориме за оваа проблематика. Мада на некој нема да му годи ни ова сега што го имаме и ова решение, меѓутоа тоа е тоа. Значи, ние, чим сме се одлучили да влеземе во рамките на системот, мора некако нешто да жртвуваме малце, да се подсекираме малце, за да влеземе, да бидеме равноправни во секој сегмент во оваа држава. А колку ќе чинат лиценците? Сега за сега не би сакал, зашто сме дошли до некоја минимална цена, меѓутоа треба да тоа да помине во управен одбор и сега да не избрзаме многу со тоа, меѓутоа е минимална. Законот исто ќе објавиме исто тоа, ќе преку медиумите кога ќе управниот одбор ќе одлучи колку во соработка со Министерство за економија и финансии, нормално, пошто не можеме на своја глава да одредиме цена за нешто такво големо. Законот исто така предвидува дека оние луѓе кои што се пензионери и останати дека не можат да продаваат на пазар. Имаше коментари дека тоа е дискриминаторски. Вие велите дека не. И оваа точка што спонувате вие е дел од таа точка кога сме изградиле став према државата што бараме. Значи првично да се разбереме, ние како организација, пошто законот го носи државата. Како организација немаме против ниеден пазарджија. Дали е тој пензионер, дали е тој вработен, дали тој не е вработен, значи сме формирани првично да ги штитиме интересите на тие луѓе кои работат во пазарите. Првично да ги штитиме интересите од организаторите на пазарите. Меѓутоа таа е друга тема која можеме во иднина некогаш да ги отвориме тие тетратки да видиме. Меѓутоа законот вели вака, овој закон што е донесен за пазарджиите е повеќе од социјален закон. Да сме искрени сега, подобар закон во светот нема од овој што државата Македонија го донесе за своите пазарджии. Тука се направени многу пропусти, многу попусти, многу
да не кажам, многу не да бегаме од одговорностите, затоа што плаќаат, значи плаќаат персонален данок, ќе платат придонеси за здравство, ќе плаќаат сето тоа. Меѓутоа, имајќи ја предвид структурата на луѓето, кој кажав и порано кои беа маргинализирани 30 години во државата, кои работат под абнормални услови по пазарите, што ги знаеме сите како изгледаат пазарите во државата. И ова е повеќе од социјален закон. И тоа законот вели, значењето на лиценцата е отварање на работно место. Фактички, дали со централен регистар, дали со лиценца, го има истото значење. Значи, секој тезгаджија, кој што работи во својата тезга, се води како вработен на таа тезга. Значи, со статусот му се решава како вработен. И сега законодавецот вели, не може две работи да се држат. Ем пензија да земеш, ем да работиш на тезга. Друга, ама јас ќе зборам од аспект на пазарджиите. Значи, од почеток, која се праве овие точки, главни четири, имаше барање од сите пазарджии да им се забранува на пензионерите да продават по пазарите затоа што тие луѓе рушат цени. Го рушат пазарот. Зашто? Они, вика, имат едни примања, веќе пензионерот поштаро доаѓа дома, му носи чек на крајот на месецот, а ми е стрикно зависиме и ние и нашите фамилии само од таа тезга, немаме други приходи и они може да си дозволуваат да конкурираат во цена и да ги рушат цените по пазар. Ова е идеја на пазарджиите. И ако сте приметили и преку интервјуата што ги прават телевизиите по пазарите, народот исто тоа го кажува. Меѓутоа не држи тезата дека 30% ќе се ова е ставот на организаторите на пазарите, значи они се плашат за својот профит. Не е вистина дека има 30%. Може би 30% има постари лица што работат по пазарите. Меѓутоа, од тие 30% постари лица што работат по пазарите, 70-80% се без пензија тие луѓе. Ако го гледаш во постари години е човекот, ама нема пензија, нема стаж и работи на пазарот. Значи, тој има право да работи. Се работи стриктно за луѓе кои примат пензии и вршат дејност по зелените пазари. Меѓутоа, ќе видиме се јаденови, ако има поголем интерес, сме разговарале со Министерство за финансии, сме разговарале со Министерство за економија, и може во некоја поблиска иднина да се направи некој измени, ама не ветувам во тој дел, со тоа што мораме да изградиме ние некој механизам, со кој тој пензионерот неке може да му направи нелојална конкуренција на тој тезгаджијата што стрикно зависи само од таа тезга. Значи, мора да се има некој елемент да најде државата, како овој човек да му дадеме дополнителна дејност да работи, недополнителна, тој пензионерот ќе биде цел ден на пазарот, нема да биде во саботите и во неделите, затоа што е пензионер. Значи, мора да се најде некој механизам, некој метод, некој начин, за да го усогласиме со тој пазаржија што зависи од тезгата и да не може да му прави конкуренција. Инако, апсолутно немаме против ништо тоа, меѓутоа законодавецот го увидело овака и сега за сега таква е ситуацијата. Ви благодарам на одговорите. Благодарам и на вас.